Ова е брендирана канцеларија во Струмица. Иначе низ Македонија имаме 22 брендирани канцеларии. Низ цела Македонија се или веќе отворени, или се непосредно пред отварање. Еве, утре Велес отвараме, во недела во Радовиш отвораме, Кочани е веќе спремно за отворање, Прилеп, Охрид. Значи, го превршуваме процесот на организациско структурирање на партијата. Интересот на нацијата расте за ова кое го говори Интегра, за нашата нова политичка визија. Довербата на нацијата е неверојатно висока во дадениов момент. Секаде каде што одиме и го погледнаме нашиот народ во очи, нема триење, нема отпор, едноставно луѓето не прифаќаат, ја сакаат мојава реторика, ја сакаат нашава политичка визија. Јас можам слободно во оваа фаза да кажам, ќе претставува една хидрогенска бомба за умовите не само на нацијата, но и за нашите политички противници и од лево и од десно, и за ДПМНЕ и за СДС. Значи, имаме сијасет на иновативни решенија, врвот во светската теорија и емпириски практики е собран. Значи, се што е врв во светот зборам, не збориме локално ние или во регионов и така натаму. Значи, ние навистина претендираме ова што ќе го изнесеме на политичката сцена да направи вистински препород. Ја најавуваме новата македонска ренесанса на прагот на третата декада на 21-виот век. Имаме висока амбиција, немаме комплекси на пониска вредност во однос на другите партии. Значи, стара слава повеќе во Македонија нема да проаѓа. 30 години Македонија е доведена на ивица на провалијата, на дно какво што не сме можеле да го замислиме пред 30 години. И оттука и нашата порака која ја праќаме на секаде низ Македонија е да луѓето сериозно размислат и едноставно направат брейнсторминг дома, да го напрегнат својот ум, да го исцедат најдоброто од себе си, целиот свој личен потенцијал да го изнесат на површина и да бидат додадена вредност во процесите кои што ги води Интегра за доброто свое, на себе си, на своето семејство, но и на нацијата и на татковината.